Прво формирање на новата македонска влада, па потоа интензивирање на билатералните односи со Бугарија. Министрот за надворешни работи Бујар Османи на стартот на новата година оптимист дека посредбата со новиот бугарски премиер Кирил Петков можни се конструктивни разговори кои ќе ја вратат довербата за брзо деблокирање на процесот. Очекуваме во, та, во таа рамка, во, тоа, во таа, во рамки на таа визија да ги продолжиме разговорите, бидејќи и нашите односи наим... ке се ке, го ке го добијат својот вистински потенцијал доколку се се остваруваат во рамки на евро евроинтеграцијските аспирации односно амбиции на регионот. Очекуваме конструктивни разговори со новата влада во Република Бугарија, враќање на довербата, разговор по однос на суштинските прашања кои што ги имаме на маса и брзо деблокирање на е, брзо деблокирање на процесот и тоа е за нас најважно. И специјалниот представник на владата во преговорите со Бугарија, Владо Бучковски предвидува дека годинава ќе има решение за бугарското вето. Во изјава за Радио Слободна Европа вели дека до почитување на договорот за пријателство и соработка ке довело до заеднички прифатливо решение. Целосно спротивно на ставот кој го имате историчарите од Комисијата и на председателот Пендаровски, Бучковски не отстапува од изјавите дека со Бугарија дефинитивно имаме заедничка, а не историја. Значи во договорот се употребува терминот заедничка историја, него измислувам јас. Заедничката историска комисија треба токму од таа заедничка историја преку потенцирање на личности и настани кои не поврзуваат да го градат патот кон заедничката иднина. В сушност, тоа досега го работеше комисијата и успешно го заврши за три историски периоди или непосредно за петте историски личности за кои досега имаат постигнато договор. Еден е наративот кој ќе се користи за чествување на македонската и бугарската страна, а друго е на кој начин ќе Бидат хармонизирани учебниците во Македонија и во Бугарија преку текстовите што ќе ги усогласат овие наши бугарски експерти. И додека македонските политичари се оптимисти за трагање на бугарското вето, новиот бугарски премиер е дециден дека укинувањето на ветото на Бугарија за Македонија е работа што мора да ја направат и двете страни. Според најавите, Петков треба да го посети Скопје во втората половина на месецов, а освен билатералните седби со македонските функционери, ке треба да одговори каков е ставот на бугарската влада на одговорите кои ги испратила македонската страна на 5 плюс 1 барање кои беа поставени како ултиматум за интеграциите на Македонија.